Така, прво, ја не знам со кој дел од моето излагање не се согласувате. Не се согласувате со законот? Со законот не се согласувате, затоа што јас законот ви го цитирав. Закон за финансирање на единиците на локалната самоуправа, член 33, став 3, член 47, став 1, алинеа 8. Тоа е тоа. И срамота е, втор мандат сте градоначалник, да не ги знаете основните документи со кои што функционираат општините. Еден мандат сте советник, не сте ги прочитале овие документи, не треба да сте правници, меѓутоа, ете, вие и магистар сте од правниот факултет, или не знам, дипломиран, па би требало барем да ги прочитате и да си ги научите овие одредби. Политички? Имате и правни предмети, сигурно. Во однос на она што го изнесовте, тендерот си го спроведувате, сте велеле дека се работи за некои криминални ликови и така натаму, меѓутоа не покренавте ревизија за тој тендер. Значи, вие совршено си го спроведувате истиот. Зашто вие, градоначалник, не се извините на јавноста кога велевте дека немало да има 21 ново вработување пред на Ви благодарам. Пред натрупување на Ви благодарам. градот Скопје, меѓутоа испадна дека 44 нови вработувања ќе имаме во градот Скопје. Зашто не се извините на јавноста кога кажавте дека на градот Скопје не му требаат 25 хигиеничарки, а на 2.12 имате распишана јавен оглас за вработување на хигиеничарка во градот Скопје? Зашто не се извините за овие ставови?